Откако дознале дека денеска во Кочани ќе бидат поставени темелите на изградба на 20 тетивски куќи наменети за своевремено диво вселените жители во старата касарна, граѓаните од населбите Трајаново, Торле, Усова, Чешме и Шатровик утрово ја вратија назад градежната механизација и со транспаренти се спротивставија на реализација на овој проект на градоначалникот Николчо Илиев. На мирниот протест тие побараа запирање на подготвителните работи и темелно преиспитување на целокупната процедура од страна на Советот на општина Кочани за изградба на мини населба, нагласувајќи дека нема да дозволат таа да никне на оваа локација. Ние тука не сакаме да бидат они, а сакат да ги доведат тука. И многу по последните 2 недели почнаа многу да не крадат. И се сакат тука да ги доведат, нека си ги водат на друго место, нека си најде друго место, друго решение. Зашо тука да ги донесе? Нека ги носи на друга страна, не тука ќе нас да доат. 2 недели спиеме сите на штрек тука, цел Трајан, Торле, Усова, Чешме. Джаве, па палат, па работат, па крадат, па понено си терат. Преку денот улават, секаде ги фаќат. Со транспарент само преку нас мртви тие јасно им ставија до знаење на советниците и на градоначалникот дека избраната локација во Трајаново Торло не е соодветна бидејќи ја нема потребната инфраструктура и е поставена среде зелен појас. И не сакаме тука да ни се населат овие. Тие се се, како ти кажам, криминалци, затворници и се живо. И тука секи се загади ова ни тука може парк. А гледа какво направим. И тоа ќе се чисти. Не ги сакаме едноставно тука. Те таму дека сидат, градоначалникот дека сака нека смести. И готово. Не даваме тука и готово. Абе, че се собереме повише. И ќе блокираме, ако ќе легнеме пред тоа. Не даваме да се работи и готово. Нека дојдат, нека се соберат машините од тука и пријатно. Поради вонредната ситуација, представници на иницијативниот одбор денеска оствариле итна средба со градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, при што го информирале за своите барања. Илиев за порталот Гласно изјавил дека по денешната реакција и барањето на жителите, одлуката за изградба на куќите за домување привремено ќе ја стави во мирување, при што на следната седница на Советот на општина Кочани, советниците ќе дискутираат за овој проблем, а локалната самоуправа ќе почитува нивната одлука. На денешното блокирање од страна на граѓаните од почетокот на реализацијата на проектот за изградба на 20 на типски куќи наменети за жителите од старата касарна, му претходеше одлука на Советот на општината за локацијата. Освен тоа, за реализација на овој проект веќе се обезбедени средства и избран изведувач на градежните работи. Меѓутоа, дали и кога ќе започне неговата реализација, по денешната блокада тешко може да се предвиди, особено доколку се пристапи кон промена на локацијата, што би значило нова урбанистичка процедура, нова документација, пресметки и цени на самата изградба.